Средното општинско училиште „Коле Нехтени“ Штип започнува со одбележување на својот патронен празник. Првата активност е турнир во шах кој се организира во соработка со шаховскиот клуб „Нов напредок“ од Штип. Оваа активност се организира веќе втора година во просториите на училиштето, каде може да се забележи дека интересот кај младите расте за овој спорт. Оваа активност веќе ја правиме всушност и втор пат и видовме дека учениците покажаа особен интерес и сметаме дека треба да вклучиме и голем број ученици и тоа се случува и денес. Зошто е важно играњето на оваа игра? Затоа што умешноста на војувањето во оваа игра е примената на правилни и вистински чекори, како што е всушност и во животот. Децата се влюбени во шахот, а тоа се покажува преку интересот на ваквите турнири. Ова е втора година поред што го организираме овој турнир со цел да расте интересот кај младите за играње шах, посочи организаторот. Mi recimo da se pohvalimo. Можеме да се пофалиме дека вчера имавме класификации за втора лига помеѓу 18 екипи, каде убедливо сме прво место. И сакаме по училиштата во Штип да организираме турнир. Благодарејќи на ово училиште, ова е втор турнир кој што го организираме овде и ова е всушност пример дека децата се влюбени во шахот. I vidite koliko ima djece i На настанот денеска учествуваа ученици од повеќе средни училишта во Штип, а за победниците се предвидени награди, благодарници и пофалници. Имаме учесници, натпреварувачи од медицината, од гимназиите, од текстилната. И расте популарноста кај децата за шахот и во иднина мислам дека ќе биде сѐ помасовно. За победниците има награди предвидени, дипломи за прво, второ и трето место, како и благодарници за сите училишта. Дел од учениците учествуваат за прв пат, друг дел се втора година дел од турнирот во шах. Велат дека станува збор за спорт во кој е потребно мислење, ама за младите претставува и релаксација. Прв пат учествувам на турнир по шах и сметам дека во иднина треба да се одржуваат уште такви турнири и натпревари, бидејќи тоа е добар спорт, забава за младите, рекреација. Ова ми е втор пат на учество на овој турнир. Шахот е игра која што треба само многу мислење. Не е обичен спорт и ова е добро за рекреација и за слободно време. Се мисли дека овој спорт сѐ повеќе ќе го зголемува интересот кај младите, каде и другите училишта во иднина ќе почнат да организираат вакви турнири.